Može na krenu emisije da nešto nekog udjeluje. Kje vidim. Vreme, zajedno. Dobro. Adrian, pokraj to što znači imaš vreme za sebe i za sita tija ništa, za tvoj tamački prislatke doma, za mnogo divojke, za mnogo izlegovanja i si poznat vo sita tvoj krugovi kako golam drugar. Така, нели? Па може да се каже. Да, вложуваш во пријателите. Се немам брукана у таа насока као другар, верувај. Да, да, знам точно. Што друго однака те обележува тебе како човек, како личност? Може би, по што си ти посебен, еве, вака искрено? По што посебен, па... По сме што посебно се облекуваш. Фала ти, но... Што знам, па што би бил посебен? Не сум размислувал многу на оваа тема, но ако би се анализирал... По што сум посебен, еве ќе кажам и на работа, што сум дефинитивно најголем љубител на животни. Ова зрно. Најдобтвија можам тука да излезе. Одма конкуренција, да. Да, само тоа да го пуштам во други прашања. После тебе, јас сум вториот човек, верувај за животни. Ајде само ќе пуштам дека има алергија на мачки и буквално онаква лоша фаза, ама не се откажува од мачки. Еве, благодарение најголемото доктор Докет што ме излечи, значи од таа алергија. Мислам, ме лечи. Сум таа фаза, затоа за алергијата нема лек, но сум подобар. Значи можам да си ги галам, можам да бидам со нив заедно поише од 5 часа од денот и тоа ми исполнат. Јас сите така сум исто спонакон алергија, меѓутоа исто и на мачки сум, само ќе кажам, живеам со многу мачки и го победувам тоа со сугестија, автосугестија. Верувај, издржам. Инако ја и ти заедно под рака, кај Дукич на печани. И тргна мабата, фадара. Ја викам да стана мабата. Сепак се враќаме во старата емисија. Епа јас имам куќа. Добро, знаеш ли по што си посебен? По големата колекција на шишери, капчења и модни детали, така? Па, можам да кажам да. Дури се чудев пред 3 години која си... Почнав да се реков ајке на промена да идем да ги соберам сите капчиња што ми се дома, да идем колкава ми е бројката испана над 90, околу 95-6 капи имав. Но, ете, решив за година дена сите да ги раздадам, бидејќи стално на настапи ми бараат капчиња. Инака, малко внимание од мене. По тоа е посебен, после сека настап подарува една капчиња. Во публиката. Еве, ќе бидам скрос искрен, не се десило баш после секој настап, некоја се десило да неам, но повеќето настапи го поготово на концерти. Добро, некој што не да. На концерти, значи, ми се десило многу пати да ја подарам капа и веќе имам се околу 20 на капчиња дома. Денеска, што ова на кого ќе ја подариш ова ден? Ова, на кој е? Не лудирам на себе. На тебе, мајка, на тебе. При многу добро му одговарва стайлингот да му ја земам. Так, мене не би ме стеоја, иначе би ја земала ја. Ти стај, може да ја пробаш. Имам и за 20-та топ капчиња. Так. Што ќе ти одговара на хелината и на фармерките? Може ми не и сведна. Тексас. Е, па кај се тука, што за джаба тука не пали? Ни вика какви добри капчи, имам од дипот ке ви ги дадам. Моментално се наоѓам у томато продукција и живеам на 15-ти на минути томат. Ке оди до дома, Адриан? Ај, сега до тези да вратиш да те чекаме, не фала. Словно, за вас се. Се за вас, веро. Адриан, секогаш делуваш смирено, заложено. Дали некој може да ти изнервира и како реагираш доколку ти изнервира некој? Ми си има десена, значи, кај секој нормален човек ми се десило да бидам изнервиран. А ти нормален си? Тебе, со дадар се знаеме... Не нормален ни заеден. Се знаеме 7 години, знам дека ми има видено неколку пати нервозен. Но, нервозата е у мене, значи, човек може да примети која сум нервозен, само која не зборам. Само која Адриан чути е тога, знаете дека има некоја фалинка у него. Фали нешто нервозен, му се десило на детето. На човекот се. На детето. Инако, да... Пирото дете во душа, значи. Може да се осегам поише као тинејджер. Така би допошло. А може така ќе одговара по некој кој да може да се опуштиш и да правиш што сакаш. Не, мислиш на девојчиња? Не, таа да. Кој како му одговара? Кога си на девојчињата, сакаш послаби или полнички? Полнички, зависи. Тоа зависи се од девојката. Да жуља и да жуља. Ке се види со своето тело, што се вика, своја убавина. Ја мислам дека секоја девојка си има своја убавина. Сега да кажеш зависи какви очи има, кај му убави очи, не е важно какво. Што знам, знаеш дека не сум приметувал стално многу... Не сум бил стално полни. Адриан, само ти кажа. Строк мора девојка да ти мога. Јас ова немам ништо. Ова е зерката нешто.
Малце ја плашам. Јас немам ништо. Кој е ваа исплашен? Не знам што ли ти мисли, еј. Ова не е во сценарио. Ова се режисерите на кръмно, ке се разбираме. Не знам, бададар, ти ова го снимаш, а јас ова не ништо. Ова го снимав, али за шминкање. Да, Сања е познато по тоа, дека ти кој знае да ни изненади со многу своји таленти. И овде се шминкаше сама. Така ли? Без задар, да. Знам дека тоа беше шминкање на звездите со манкетен. Што кажа ти слушна позвони? Знам дека повеќето од девојки имаат талент за шминкање. Мислам тама работа девојката нема, да. Тама работа девојката да нема талент за шминкање. Мислам сите девојчиња бар 99% колку толку стават, некои помалку, некои повише шминкање. Не, тоа беше твојата најголема љубов. Тоа стигна време мушки да се шминкаат, камо ли не. Мислам, по човеки од себе, понекогаш. Да, па, ако сам на сцена. Да. Дали често флиртуваш? Дали, дали ова? Дали јас ке прашам нешто дали? Да. Дали ме лито дали? Добра, и најубавото прашање за тебе, како флиртуваш. Дали често флиртуваш? Дали летно се влюбуваш? Порано, да. Мислам, не често да... Сега не знам како, по што се развираме да флирт, но... порано... Авантура за една ноќ, да појаснам. Порано можам да кажам дека лесно се заљубував, дефинитивно. Лако заљубливи типови, фамилијарно. Стално се зе за бујкови за оваа работа. Вика, ние фамилијарни имаме слаба точка, вика, лако заљубливи типови се. Не сам шала, ама работа. Кој ти беше бујкови познато градов? За кој ти мислиш? Да, он ми е најдобар, мислам, си го рачунам као најдобар другар, мислам, не го гледам као бујка, туку као најдобар пријател. А може како добар советник да ти биде на повеќе теми? Дефинитивно, да. Па, да. Него имам научено многу работи. Да. Кај не беше мовето? Ако сакаш да се потитаме, кај не беше мовето или не мора? Не мора, не мора. Тадар беше ме прашави. Не, добро се говорите на мојата прашање. Последно време, не, значи, мислам... Зошто во вртка си или... Па не, може затоа што помалку излагам. Значи, порано обавезно. Значи, петок сабота, ако не излез за Адриан, тоа било... Е, тога станува нервозен. Но на последни три години излагам така. Ја па не излагам често. Поредко си, така, си тоа заблом да излезам, но... Ништо време да пее, умравме човеко. Јас мислам дека време да пее. Не е толку топло, ама добро. Добар сандвич беше ова. Заедно с Ана, која ќе ја поздравиме тука како опасна. Е, Ана, не ти знаеш добро да изненадиш. Се лажам, сам си верувам, но ништо... Сам се лажам, сам си верувам, но ништо веќе не се радувам. Треба што ме спомнеш.